Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Со водосвети молебен започнаа градежните работи за проширување и обновување на црквата Свети Атанаси во Брвеница. Верниците од ова, но и од околните села, денес беа сведоци на значаен чин, почеток на преуредување на овој Божји храм, за да може во него да го собере целиот православен народ кој се собира на молитва. Како што во своето обраќање рече неговото високопреосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, нашиот народ низ времето, но и сега на многу пати покажал дека уредно се грижи за зачувување на наследеното, но и за преземање на творечки потфати во слава на Бога. Самото време донесе промена на генерации, промена на општествени уредувања, па и промена на демографски план. А сето тоа очигледно остави трага и на овој храм, за кого сите ние во изминатиот период бевме сведоци дека беа потребни промени и санација. Денес, благодарение на вашите грижи, просејќи Божи благослов за обнова на овој заеднички дом, конечно го започнуваме неговото целосно обновување. Со зголемувањето на жителите на Брвеница, веќе одамна и беше потребен овдека доста поголем храм. Ете сега, со проектот со кој е предвидено обновување на храмот, тој значително ќе се прошири и ќе може да го собере нашиот верен Божи народ, кој во сите времења, побудуван од својата голема вера во Бога, градел и големи храмови. Но исто така, грижејќи се за веќе изградените храмови, ги обновувал се со цел да ги зачува. Христијанската и црковна историја ни сведочат за обновување на голем број храмови ширум нашата земја. Нашиот народ низ времето, а и сега на многу пати покажал дека уредно се грижи за зачување на наследеното, но и за преземање на твои творечки потфати во слава на вистинскиот и жив Бог. Во оваа 2018 година Севишниот Бог благоволи по 88 години од осветувањето на овој храм кај што стоиме денеска, да се започне неговото реновирање и неговото санирање. Тоа не е мала работа, тоа е големо дело пред Бога. Дело кој ќе остави белег во овој брз живот. Ние луѓето сме минлива категорија. Како што напишал псалмопевачот Давид, ние луѓето сме како трева, како полски цвет, така прецутува тој. Ќе дувнери над него ветар и веќе го нема и вестото нема веќе да се познава. Но затоа ја имаме можноста да останеме во добро сеќавање на идните генерации. Во добро сеќавање ќе останеме ако правиме добри дела, ако поучени од денешното евангелско четиво кој го слушнавме денеска, не ги закопаме нашите таланти, туку со верба и со послушание во Бога и на свештенството ги умножиме од Бога дадените таланти, тоа е нашите животни можности. Она што особено ме радува е вашето присуство денеска во овој храм. Тоа ми покажува дека сте одлучни и сложни во ова дело, дека сте заедно во обновувањето на овој свет храм. Слогата е важна работа. Бог ќе ги награди и со тоа ќе го обнова овој храм, храм паметник и вистински символ за овдека за брвенчани. Се радувам дека денес ова молитва пред почетокот на обновувањето е навистина соборна молитва за благослов на нашето полезно дело. Денес е голема радост за мајката црква, бидејќи во обновувањето на овој храм, подеднакво со свештените лица се вградивте и сите вие, со свој личен пример и подвиг. По повод почетокот на градежните работи за проширување и обновување на црквата Свети Атанаси во Брвеница, утрово беше отслужена света божествена литургија, чиноначалствувана од митрополитот господин Јосиф, во сослужение на повеќе свештенослужители од Тетовското архиерејско наместништво.
Голем беше бројот на верниците кои дојдоа да се помолат за успешно завршување на проектот за проширување и обновување на црквата. За нив овој чин е радосен чин, кој ќе донесе повеќе венчавки, повеќе крштевки по масовни црковно-народни собири. Па добро е тоа, добар потек е и редно беше да се прошири, пошто целото захтева така повеќе граѓани, повеќе потреби и добро е тоа да биде поголема црква, да се гордееме на тоа и ние, као православен храм и така. Да ни биде за поубави работи, за венчавки, за крштевки, да се множиме малку повеќе и така. Многу добро, во име на мене и во име на сите граѓани на ова село, па и пошироко од соседните села, бидејќи видов дека присуствуваат тука и од другите села, така да се чувствувам многу добро, бидејќи и јас сум бил порано во овој одбор, меѓутоа од оправдани причини малку се повлеков. Сега се моите синови тука и така. Ние сме по тоа, се надеме да здравие за ово тоа. Што да ви кажам друго? А иначе супер ми е. Ваке кога се свети нешто, кога се пушта, све е најубаво, среќно, нека се множа луѓе тоа. Па сигурно, ова е голем ден за православието. Значи, нека има секогаш вакви акции. Значи, ова стара црква ќе биде нов изглед, проширена. Убаво чистото. Црквата Свети Атанаси во Обрвеница е изградена во 1922 година врз темели на црква од далечната 1628 година, која исто така била посветена на Светиот Атанаси Велики. Храмот е осветен во 1930 година и по 88 години црковниот одбор и жителите на Брвеница презедоа иницијатива со помош на донации од верниците да извршат обновување и проширување.